70-годишниот С.Ч. завчера извршил полови дејствија врз 5-годишно девојче, додека се играло на улицата Никола Карев во Прилеп. Основното јавно обвинителство Прилеп предложи а гони 69-годишно лице за полов напад врз дете. Кривичниот настан се случил завчера во предпладневните часови. Осомничениот бил забележан од вработени во јавната здравствена установа Здравствен дом Прилеп, како во дворот на установата врши полови дејствија врз 5-годишно девојче. По пријавата е веднаш постапено и сторителот е лишен од слобода. Попладнето истиот ден околу 16 часот, 23-годишна жена пријавила дека истиот ден околу 12:30 часот во Прилеп, додека нејзината 5-годишна ќерка се играла на улица, 70-годишно лице врз детето извршило полови дејствија. По пријавата од страна на полициски службеници, тој бил приведен и задржан во полициска станица Прилеп за понатамошна постапка. Основното јавно обвинителство Прилеп, постапувајќи во предметот, донесе наредба за спроведување истражна постапка против осомниченото лице кое е на возраст од 69 години за сторено кривично дело полов напад врз дете кое не наполнило 14 години од член 188 став 1 од Кривичниот законик, за кое е можна затворска казна во време траење од најмалку 12 години, соопшти Основното јавно обвинителство. Обвинителството додава дека надлежниот јавен обвинител ценел дека се исполнети законски основи, па до Основниот суд Прилеп доставило предлог за определување на мерката притвор за осомниченото лице. Полицијата работи на расветлување на случајот.